dan, dame i gospode. Ovo je Život sa stil. Ke ve pozdravim od skupskata naselba Taftaliđa, a sa našim današnjim gostom ke ve pokažem kako da podkupite Skara, dokoliko se najdete vo restoranu od Skara Bar, koji što je našijet oficijalan sponsor za ova nedela. Naš današnji centralan gostin ke bide poznati od aktar Goro Cvetkovski, koji što je najmnogo poznat po detskite kvizovi, po mnogu teatarski odigrani predstavi, po mnogu ulogi na film, kako i televizijski angažmani. Зборуваме за тоа како е да се остане нормален и што значи да се биде нормален во Македонија, кои се вистинските години да се ожени едно момче во Македонија, како тој се снаоѓа во улога на татко и за тоа дека е вистински гурман или пак вистински домаќин во приготвување на Скара, ке погледнете во интервјуто со Гора Цветковски овде во Скара Бар. Ова е Живот со стил. Имаме една сабја одега. Телешкоп, па ред, така е, така, Скарава, значи има ред телешкоп, ред чери тометос, ред печурки. Што мислиш, кои се вистинските години за еден маж, за едно момче да се ожени во Македонија? Кај случи најмалце? На Драмски. Таму ќе одам. Види се, види се. Леле, леле. Море, ќе ми го дадеш мене ова, јас ќе го јадам. Докажано дека од 30 до 40 мажот е најплоден. Да добијате една идеја за понатаму, за послегодишните одмори, да можат да отворат нели семени бизнеси. Али задолжително ќе правиме. Друже, знаеш само што може да ни кажеш ти? Пошто ја вака може да ни гледам до сабајле да ни кажеш само која да ги свртиме. Се посврши сер без донка. Од многуте работи кои што ќе ги откриеме во интервјуто со нашиот драг гостин Гора Цветковски, првата работа која што јас ќе ви откријам е здравство кон моторите. Еве и кацигата за тоа што немаш торбичка, чантичка како мене. Да. Па добро, тоа е толку голема да може да собере кацигата, така да можна да си купа мисла, така, ама црна ако има друга боја. Гора, од каде здравство првин кон моторите? Немам што да си правам работа. Не, ми се јави пред како потреба пред некое време. Нели цело време оди вамо, оди намо, синхронизира и проба, врати се дома и сватив дека со кола многу време губам на паркинзи, на семафори, на нервози, на такви работи. Иако има клима, што е добра работа. И така си решивме со госпожата моја, тоа бевме дечко и девојка, да си купиме мотор и така си купивме, си бевме на одмор истата година, си поминавме прекрасно. И од тогаш ете, вака се возикам јас. И понатаму со здравје нека те служи. Да си купиш, поголем да си купиш. Како си деновиве, те канам јас на еден прекрасен ручек, затоа што организмот веќе е после пладневни часови ни бара нели храна. Јас бев на момачко пред два дена, вчера бев на свадба, така да у мене има таква една празнина, емотивна и физичка, да јас само гледам животни добро спремени околу мене. Добро спремени домашни животни околу мене. Супер, тоа што носам на единственото место кое што на лица место си ја приготвуваш сам Скарата. Дали е вистина дека си голем гурман, како што гледаме на реклами? Да, може да се кажеш со тоа што на различни работи во различен период од живот. Добро, што знаеш да сготвиш? Се. Сеа се. Не знам тие комплицирани да работи што се, не знам, листој да виткам сарма и такви работи, али у принцип можам да се издржавам себе си поише од 4-5 години, пример, ако не дај Боже жена ми, знаеш, ме остави и така. Така. Затоа каков домаќин си, дали помагаш на твојата сопруга Елена, ќе дознаеме во интервјуто, како што реков, деносам на единственото место кое што на лице места ќе можеме да се приготвиме Скара, тоа е Скара Бар, овде во Тавталиџе, па ќе направиме убав живот со стил со популарниот Гора Цветковски. Повели. Дојдовте во гостилница Скара Бар, најотмениот ресторан за вистинските мераклии. Создадовме мени кој ќе ги задоволи вкусовите на најприбирливите. Пред јадења, специјалитети на Скара, варива, јадење подвршник. Уживајте во специјалитетите на традиционалната кујна која нуди огромен избор на јадења. Повелете, пробајте, уживајте. Ексклузивно во Скара Бар, грил маси за самостојно подготвување на својата Скара.
Извонредниот спој на прекрасна храна и музика во ексклузивен, релаксиран, традиционален амбиент е гаранција за вистинско уживање. Релаксирајте се со мајсторите на живата музика и ексклузивниот традиционален амбиент на Скара Бар. Се наоѓаме во Тафталиџа, во близина на Пазарот, спроти ресторан 14-ка, улица Варшавска 70 Скопје. Скара Бар. Ова е нашата маса, да ти соопштам. Абе, си бил овдека неколку пати, ти па толку мислиш? Не, јас да ти кажам дека ова е нашата маса. Овдека имаше проблем што едно време толку станав редовен, почнала да ме бркаат више. Не можеш да се фатива тенисот. Мораме да го искоментираме, тенисот не е лесно, како што вика Келнерот, не е лесно да си игра со Новак Джокович. Така, ја земам се оваа пиранава со форхенд, со бекхенд, со сите нишени. А денес е недела и се се простова и во однос на храна и на се, нели? Да, колбасица дебела. Мислам. Повели седници на твоето место. Еве на Сагора Светковски во Скара Бар. На почеток јас морам да кажам, иако сум домаќинка, оставам на гостите да ме изненадат во приготвување на Скара, во вртање, да докажеме и покажеме дека джентлмените се уште се присутни. Мислам дека ако се најде човек на земјина топка муж, поготово што не знае да врти Скара, треба комотно да се пријави кај виножитот. Ето така. Мало мислам дека и таму нема више. За секој случај имаме тацер тука, ако нешто не направи проблем, ќе си го видне непријателот. Јас си го резервирам газата. Значи, ако видам дека не можам да допечам ово, она, однос и да видам тука, он ќе ги врти, ќе ги прави, ќе ги лепи, јас... Битно да бидат вкусни са, нали, ти треба да пофалиш после. Живот со Стил Сагора Светковски, ќе започнеме во интервјуто со тоа како се случи да станеш актер. Ќе те навратам, нели, многу одамна. Што те потикна да станеш актер? Јас сум ја кажал оваа работа, сум оваа приказан неколку пати. Јас сум правен за електраш, значи за компјутерџија, за програмер, за такви работи, за мрежен администратор, може би. И така беше и средно школа, си го истерав, нели, техничко со сите почести, со ученик на генерација, со вам и таму. Се запишав на електро, прва година, и немаш тогаш, нели, 2001 година, немаше тие часови као сега, нели, можеш да си избереш што сакаш да учиш конкретно, него тогаш, знаеш, имаш ово, ово, ово. И мене малце при углава ми беше тогаш, почна хормони да ми работат, женски почна околу, да се ролери, ки, точаци. И јас реков, дечки, иако ми опросих 10-ка тогаш, реков, дечки, ќе си одам на драмски. Кај случи најмалце? На драмски. Таму ќе одам. И така се спремав околу месец и пол, не е дека нешто сум задоен или за глумец и такви работи. Имав среќа, ме примија, значи на граница ме примија, ама мислам некој оправдал за сега тоа што не ме бутна да бреш. За тебе има многу филмови македонски снимено. Нели, Караула... Караула... Кажи го, Добалчак, Трето полувреме. Трето полувреме и Добалчак ми се као по-големи. Инако во сите овие што се снима, не знам како би Светец, Звамте, Тамте и еден куп други, сите имам по нешто. Кој ти е бил предизвик за улога? Па најпокакан бев за Трето полувреме. Пари тоа што беше прв така со позначителна улога. Плюс фудбал игравме јас, фудбал имам само видено. Човек што има гледано некаду живот, човек што има гледано фудбал. Така да, таму имавме тренинзи, беше прилично напорно. Прекрасен процес, прекрасно снимање, екипата феноменална организација, беспрекорна. Така да, таму бев и најмногу исплашен, ама и најзадоволен од како се одвиваше. Така. А како прекрасен ручек имаме овде? Абе, ручекот прекрасен, ама ние се за моја бедија. Да, ајде, само на кратко, па ќе почнеме со првата етапа, нели, од Мезе овде, во Скара Бар. Ако велиме дека во телевизијата ти носи популярност, велиме дека филмот е за пари, а театарот е за душа. За кеф. Ете така. Што тебе во животот ти донесе пари од овие три работи? Сите работи ми донесат пари. Најмногу. Ама во принцип... филм не можам да зборувам, пошто кај нас се снимаат многу малку филмови. Така да, дека можам да се кажам дека сум филмски глумец, а не сум сигурен дека и некој кај нас може да се прокламира како филмски глумец, затоа што го нема. Значи имаме, беше ретко, сега уште поретко, така да, дека од филм пари, инцидент, да, добро е, кај дојат, не знам, 70-80 хиляди евра се, да не се фаќаме за ситно. Па добро, што да, филм? Да. Добро, ама тоа види, толку пари на телефонот за време на филма, мислам се, видиме реално.
Реклами од време на време ќе дојда телевизија, не знам, емисии, во многу етапи од живота сум бил домакин, хост, водител, реклами сум снимил прилично доста. Тука се да не речам, не знам, ивенти од типот на водителство и такви работи, не знам, стендап имам правено. Ама театарот е овој кој што јас сум вработен, нели, со класиката, со решение, кај што ми тече стаж и на крајот на денот најсигурните приходи се тие од театар. Збориме од страна гледајќи нели на пари. На задоволство, тоа значи комплетно различно се, затоа комплетно се и двете задоволства се максимални заради тоа што се различни. Едното е процес кој што трае нели во исти услови, во цело време репетиција, знаете, студиорим, повторуваш, истражуваш. А филм на пример те зимаат одеднаш, ти го менуваат комплетно лайфстајлот. Начин на работа, дење, ноќе, ноќе, дење, нема веќе ред, се знае кога има ноќни снимања, кога има дневни снимања. На друга локација, дома не се прибрал 15 дена, знаеш, работиш. Тоа е, па, например, сосем друг начин на искуство и исто така многу во. Така, ќе направиме мала пауза. Ќе направиме да каснем. Во продолжение публиката нека погледне кај сме, па нека ни права друштво, нели, зашто да не. Јас ќе го едам. Можеме да кажеме дека ова е во живо амбиентот, реалната атмосфера со музиче, со скара. Абе, парно, поплавне, недолно. Што јадеш, недолно. Кажи ми, кој е тој избор? Абе, ја пушено многу сак. Тоа што е најканцерогенот, тој се најмногу мрзнути, тоа ми е најтул. Ребра пушено. Има. Риба многу сакам исто. Ако била пушач, уште боле. Ако не била пушач, не е страшно, тука ќе испушиме. Така, што имаме гораз денес, значи, на мене? Значи, е, како што каже господинот, тоа е скара бар плескавица, како фризби, таа е позната, нели, сегде. Има сецка на мевце, има прв сецка на пршута, друго, кашка валче, топка каймак и мир во свет. Тоа таму е домашен колос. Тетовска? Зашто не е сечена кој Тетовска? Или има врска? Добро. Значи, жуле, добро, имаме една сабја одега. Ова е телешки лежнич. Телешкоп, па ред, така е, така, скарава, значи има ред телешкоп, ред чери тометос, ред печурки. Тоа таму е ребро. Ле, со многу вегета. Ова што сега го реди е тиквици. Почна да се лигавам у себе внатре, како ќе се расплачем уште малце. За колко време ќе ни биде ова гора?
За кого време ќе не држи или до кога или до кога ќе биде? Како домаќинка ништо. Па ја ова на Тиво Ковган би го држел докај едно 45-50 минути онака да се направи таман. Ова се што е устари? Исто тиквици? А модер патлиџан. До толку знаеме. Да, да, да. Па добро, јас обично цел го знам како изгледа, вака внатре не знам дека е така бел. И да, сега ќе опробаме и шампиньони. Еве, добра идеја од келнерот, нели, модер патлиџан е многу вкусен кога ќе се подготви на скара. Го раскаделиме се. Зависи. Мислам дека нема да ме собере. Јас мислам дека сега ќе се заврши ова, ќе се разлапаме, разјадеме од дека. Нит муавет ќе се види, нит буту. Одлично. Али задолжително ќе правиме. Тоа ќе не биде лајт мотивот. Многу е битно. Не е само да го ставиш на скара, него треба правилно да го распоредиш, затоа што ако нема баланс на скарата, джаве едно ќе биде недопечено, друго допечено, и ќе треба да јадеш едно без друго. Ќе се согласи со публиката со мене дека имам вистински избор во гостинот, одличен заговорник, нели? За да направиме еден убав живот со стил, да, да. И ова е... Види, мене овој животен стил не ми пречи. Не ми пречи, вако животен стил, ко модно не вераш. А сега, доаѓа тенисот со пиранат. Како? Орана. Орада, ципура. А, орада, бе, ципура, ципура кажа. Мене ми делуваше како вардарска паста, како вардарска, како пирана, ама сепак била директно допливала само уства и си дошла, си се измила, си легнала во овој тенисот и сега ќе се испече. Одлично. Хвала му многу на господинот. Момчак. Ете ги, сега ќе ги дадат познатите штипки. Ја не знам ке ми помогнеш. Чега, мот? Друже, знаеш само што може да ни кажеш ти? Пошто ја вака може да ги гледам до сабајле да ни кажеш само која да ги свртим. Значи ова не може. Врти го. Долга е раката на келнерот. И додека се подготвува горе с нашия ручак, неколку прашања за живот со стил. Чекај, ова не е ручак. Ова е скара. Ручак е обично манджичка некоја, такви работи. Ова е скара, тоа е посебно ниво, левел. Браво. Те има во многу филмови, проекти, телевизии, нели представи. Сметаш ли дека лицето е нешто кое што се троши? Да. Сметаш ли дека лицето некогаш може да издодее на публиката? Апсолутно. Треба да смениш фризура, веројатно да. Па кој може, може, кој не да. Може. Можам перига носам кој драги шпага, ама знаеш, малце. А многу сакам. Многу сакам, менаш кадри за некој филм. За некој филм сега баш пробај перики на крајот на без перика за жал. Дури имаш едно што многу добро ми стоеш. И си помисли да си ја купам. Ама сикам прво ќе ме утефат зајбање с жена ми. Па после другите, така да си реков по кева. Ушта не имаш здодејана на публиката, веројатно. Види, упрашање е само време која ќе најдат, нели, лек, условно кажано, за паѓање на коса. И јас пак ќе се бидам келја. Ама чисто сакам да си имам опцијата, знам дека некоја што го сакам, може да се пуштам коса, ништо друго не видам. Така да, лицето досадува, за среќа лицето се менува, нели, стареме, возраснуваме ние. А се разбира има периоди кај што ќе бидеш нели топ фаца, па периоди кај што ќе се досадиш. Се плашиш ли од старење горе? Па да ти кажам право, до пред 2-3 дена да и сега веќе не. До пред 2-3 дена кога славевте 15 години. Па не, матура. Не, не. Во овој период нели второ дете, екзистенционално прашање, ја планирам 5 деца и сега, знаеш, како што гледаш дека се потешко и потешко иде моменти сегаш чекај зошто така? И се преиспитувам константно себе си дали се тоа правилните избори што ги правам во однос на професија, дали е тоа правилниот начин да јас ја поддржувам мојата фамилија и така натаму и така натаму. И на моменти точно е ми се јавуваше, не може би не е страф, но туку може би тоа е малце паника во однос на тоа што ќе биде понатаму, но сватив. Се убедувам дека сум сватил дека има уште долги години пред мене, додека да ме фати таа депресија средновечна, кај што ќе си губам Порше, кај што ќе почнам да размислувам на други такви црни работи. Оваа среда на 17. јуни сите љубители на новија и веќе познати наслови беа поканети да присуствуваат на ноќ со книга на булеварот на книгите, почнувајќи од 8 часа наутро па се до полноќ.
Некаде пред полноќ Живот со стил се наоѓа на булевард на книгите, будни со книга, така и насловот на овој настан кој што се случуваше ова недела во клубот Надица на булеварот на книгите. Ќе зборуваме со македонските автори кои што се на дружењето вечер во овде во клубот Матица. Први ќе поздравам Маја која што е автор на книгата Семени бизниси. Ова нека биде препорака за ова лето, книга за на плажа, Семени бизниси. Маја, зошто? Па ја би сакала оваа книга да ја препорачам, бидејќи ето така, нели, покрај романите што читателите би можеле да ги прочитат, може и ова како едно, нели, да добијат една идеја за понатаму, за послегодишните одмори, да можат да отворат, нели, семени бизниси. Е, така. Понатаму со уште еден млад автор ке разговараме, тоа е Јован. Јован, која е твојата книга, која е твојата препорака за ова лето? Кругот на животот, тоа е роман кој ја претачува смислата на животот во смислата на љубовта. Ја препорачувам затоа што е семејна приказна која што може да ја доживее секој. Се работи за љубов која што нема граници и за едно семејство кое не се зборува по множина. Зорица, која е твојата книга? Мојата книга е Зборигами, визуелна поезија, значи нешто експериментално, ново. Ја препорачувам, значи, на сите заљубеници во уметноста. Тука ни е и Верче за самиот крај од оваа дружба овде и понатаму сме будни со твојата книга. Препорака се ова лето. Што е тоа? Мојата книга е Бездомникот со златен часовник, кој што е современ роман, сместен во Скопје во 2027. Се работи за еден човек кој што се обидува да си го најде своето подобро место во светот и при тој пат, при таа борба за подобра иднина, се губи себе си. Би ја препорачала, бидејќи гледа да ја напишам како книга која што се чита многу брзо, иако така е прилично голема. И бидејќи секој оној кој што некогаш сакал, нели, подобра иднина, тоа сме сите ние, нели, сакаме да ги смениме нашите околности, може да се пронеде во неа, во некој делот, нели, приказната. И за крај, ајде ке завршам со Вирче, има ли читателска публика во Македонија? Сметам дека има, дефинитивно. Ние како автори се трудиме да доприме до тие читатели и да се дружиме, да така размениме, да биде тоа двострана комуникација, за да не бидеме онака само читателите да ги читаат нашите книги, бидејќи нашите книги живеат само кога ќе чуеме оние зборови од читателите, дали им се допаднале, дали зошто им се допаднале, дали не им се допаднало нешто и така. Борас, сватик ова како комплимент, ајде. Што значи да се биде нормален во денешно време и што е за тебе нормален? Како да се остане нормален во Македонија? Како што реков, значи јас ќе го сватам како комплимент, или тоа што мене најверојатно ме ставаше нормални. Или повратно, поне нормални, па да видиш како одговор ќе дадеш. Нормален. Сега не знам, тоа е дискутабилна работа. Нормален пред 5 години, значи различно од нормален пред 10 години, значи различно од пред 20 години. Ако пред 20 години било нормално да ги женат или ги мажат керките на 14, нели, за да се пролонгира традицијата, нели, на имоти на такви работи, сега е па нормално да прв дечко имат на 16. Така што во принцип јас би го делил тоа на што човек го прави среќен. Јас што би рекол по мој јазик, на кој на што му се дига. Значи, ако мене притисот ми се дига на адреналин, на екстремни спортови, на здрав живот, на добри филмови, на седење со саат и гледање серии, на недела дена немрдање од кревет и гледање, не знам, целосни сезони, играње игри, например, во текот на денот, на некој друг човек може би тоа ми би било за пешачење, може би одмор, плажа, такви работи. Така што, се додека не му го нарушувам тој другиот, тој его просто на тој другиот, мислам дека се спаѓа во нормално. Така. Велат дека најголемиот човек треба да го зачува детето во себе. Најголемиот човек е во Кина, 2 метра и нешто, се шалам. Го имаш ли ти, колку го има зачувано детето во себе? Но, јас сум кон бледно будала дете. Ја мислам дека во моментот кога ќе го изгубам детето во себе, тогаш мислам дека ќе почнам да се плашам од смртта, најверојатно. Ама мислам дека тоа е многу, многу, многу далеко од себе. Може би по тоа си познат дека си познат си, нели, по водење на многу детски квизови. Да. Какво е чувството да се работи со деца? Еј, прекрасно. Одамна немам воден на детски квиз. Иако водам ивенти за деците на ванавак, натака, али
Работа со деца од секогаш ми била толку спонтана и толку лесна да никогаш не сум се ни запрашувал ништо околу тоа. Секогаш имам проблеми, мислам проблеми. Трема пред настапи за друг тип на работа, но кога дојат деца во прашање, секогаш сум како да се правам ове со другарче. Може би заради тоа и ми биле добри сите тие проекти. А сега си семен човек, веќе по долго време. Зборувам за тоа дека пред известно време се стана повтор па татко, нели, на малата Ирис, која што има 2 месеца, има веќе? Да, па на 12, значи пред 2-3 дена, на 5-2 месеца. Така, одлично, нека веќе живи. Да, пред 2 месеца си влегов во длабокото, што би се рекло. Да, веќе 3 години има исток. Исток има 3 години. Културен дечко, вака човекот се знае. Се гледа од фамилија, дечко. Личи на город. Да. Па за стрека поише личи на мајка. Мислам дека Ирис, ако залечи на мајка, и исто ќе бидам преслеген човек. Под мене може евентуално да земе жиран да му бидам, евентуално да земе некој денар. Другото, нека земе од ке мајка му парни. Гораста, колку се смени во однос на тоа што стана, нели, семеен човек, колку тоа те промени? Таткопството, улогата на родител, улогата на сопруг, како сопруг си? Ке морам да ја прашам Елена. Па не мора да ја прашаш, јас ке ти кажам како сум. Што прилично се гледам од страна. Па, станав подосаден, дефинитивно, мислам, нема тука муабет на тоа дали да или не. Другарите ти се лутат за тоа што не ги пишеш повеќе? Не. Фала Богу, имам прекрасни другари и пријатели, и колеги, и работодавци, и сите да сите имаат обзири и... Толеранција. Да, толеранција. Мислам, иако ја не сум нешто лига веш па сега да забушавам, ама се променија голем довод работите, со тоа што... Дали си малку посмирен тип? По-смирен. Ти пречи ли гужвата, луѓето? По-изморен сум. Па предпоставам дека тоа повлекви и да ми пречи повеќе гужвата. Дали си наспиен? После некој време се навикнеш. На почетокот не си наспиен, а после тоа си викаш дечки. И да спијам и да не спијам исто е така да... Мислам дека ќе биде вака уште, нели, уште еден период. И, ама гледам дека... Уште да се родат уште 3? Да, уште 5-6 години и после тоа ќе почнам пак да лумпувам, да се глупирам, да животарам ваму тама и такви работи. Ама мислам дека го осеќам у себе дека е ова еден таков турбулентен, екстра возбудлив и убав период, така што се испужив. Така што едвај чекам да продолжи. Така, да не помисли публиката дека цело време ние чекаме скарата, за некој момент ќе седнеме да јадеме и ќе направиме пауза. Ние сме во скара бар 1, а наскоро ќе отвора скара бар 2, дали знаеш, и тоа по Мрзенци во Гергелија. Ете да знаеш, чисто и за публиката. За жал, прилично ми е далеко, 2 автобуса треба да сменам до Мрзенци. Ама кога ќе организираме повторно или повторно живот со стил, па можеме таму да појдеме. Сестро, ти можеш да ми викаш и мисли кога ќе ти текне. После ова имаш карт бланш кај мене. Ете така, секој би посакал. И жена ми да ја викнеш, па фамилијарно, па мајка ми, татко ми, брат ми, сите можеш кога сакаш. Некој председателски апартман во некој хотел. Фамилијарно. Само таков резервираат обично за живот со стил, нека не е на здрави овде. На здрави. Е, чекай, но живели да направим. Ајде. Да се кутам. Е, стигна скарата. Фантастична наградна игра со Елит Кафе до многу награди и пари. Купи го твоето омилено Елит, погледни во внатрешноста и можеш да освоиш многу награди и 10 пати по неверојатни 100.000 денари. Добитник на аголна гарнитура е Далибор Анакиевски од Делчево, а трапезариски маси добија Фросина Стојановска од Куманово и Ана Ѓоргиовска од Приле. Е па на здравје кафе со Елит Кафе. Традиција од 1928 година. Охридски бисер Филеви. Новиот дом од Adore Engineering во Скопје и Охрид е најмудрата инвестиција за сигурна иднина на вашето семејство. Тука нема страф од земјотреси. Се спие мирно, домот заштедува пари, се живее квалитетно, модерно и среќно. Јас го направив мојот избор. Направете го и вие. Уживајте во домовите на Adore Engineering.
Фантастична наградна игра со Елит кафе до многу награди и пари. Купи го твоето омилено Елит, погледни во внатрешноста и можеш да освоиш многу награди. И 10 пати по неверојатни 100.000 денари. Добитник на аголна гарнитура е Далибора на Киевски од Делчево, а трапезариски маси добија Фросина Стојановска од Куманово и Ана Георгиевска од Приле. Епа на здравје кафе со Елит кафе. Пацано млада невесто, пацано млада невесто, што доцкан седиш на порта, нели те тебе страмота? Што доцкан седиш? Се посврши сер без донка, се посврши сер без донка. Малку да пренесеме дел од оноа приватно што го правиш во слободно време на публиката на Живот со стил, освен тоа што возиш мотор. Што е нешто, кои се твоите останати страсти, Горац? Јас сум играч на игри, многу сакам да играм. Значи, зборам за компјутерски игри, конзоли игри. И во слободно време имам направено со некои мои другарчиња видео подкаст секој понеделник од 10 саат навечер на интернет, оди само тоа. Седиме, си дискутираме за игри, си зборуваме, си даваме награди и у принцип таков вентил како што тоа ми изнудува кеф и уживање и бегство од овие сите преси и стресови топло време, мислам дека не можам да најам друго место. Минатата година во Земјава повеќе бракови се разведени отколку што се склучени. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека лани се склучени 13.813 бракови, кои се за 1,2% помалку од предходната година, а разведени се 2210, што е за 8,1% повеќе во однос на 2013 година. Најмногу бракови во текот на годината се склучени во август 13,2%, а најмалку во март 5,8%. Жените најчесто стапуваат во прв брак со 92,7% и мажите со 90,6%. Во втори и трет брак почесто стапуваат мажите. Од вкупниот број бракови во 8,7%, мажите стапиле во втор, а во 0,7% склучиле трет брак. Просечната возраст при склучување на прв брак е 26 години за невестата и 28,8 години за младеженецот. Најмалку разводи имало во август 3%. А најмногу во декември 11,2%. Според возраста на сопругата, најголем број разводи се случиле во старосна група од 30 до 34 години, а за сопругот во старосна група од 35 до 39 години. Срекно ожене човек си. Срекно, за среќа, срекно ожене. Така. Што мислиш, кои се вистинските години за еден маж, за едно момче да се ожени во Македонија? Абе, докажано е дека од 30 до 40 мажот е најплоден. Ама плоден не зборам како маж, плоден како способен, како полн со енергија, со живот, со разбирање, тогаш веројатно се сватил најмногу себе си, не е веќе дете, не е веќе дедо, знае што може, знае како може. А за мене, ако ме праша сега човек, јас би се земал женичка на 20 години, би се направил на 3-4 деца докај 30 години, таман тие ќе патат веќе средно школо, основно школо, и после сестрима да се дам на шетање, на живот, зезање, на живање. Само што се најде вистинскиот партнер кој што ќе те следи нели во животот, би го направил тоа и во 20 години, на 20 години, за среќа, ете. За среќа жена ми него дели истото, мислам дека таман е сега таман, и дека да. Порно. И ја мислам дека да можеш да биде подобро, ќе беше подобро. Така да веројатно ова е најдоброто што можеш да се случи во тој период временски, во тоа време со тие услови. И нормално, најбитно е дека подобри услови од сега нема да има сигурно, така да сега е моментот.
za Cite zbog. Posebno, posebna energija, posebno razgovorljivi smo posle prvi odjel, prva ta etapa na Skara, ima uštedna. Pametodni je na, za sami od kraj. Pametodni je na drugom mjestu. Tako, nije sme od Skara bar, Eden, Bota Taliče, Sogora Cvetkovski, što tebe da pravi srećen, rekov me, tvoj recept za srećen i kvalitetan život, za publikata na život, za stil koji bi bil? Правете тоа што ви се прави, сега јас би го рекол тоа на кој на што му се дига тоа е најбитна работа и бидете умерени у принцип во се. Мислам, се што се претерува е лошо. Така да, веројатно тоа е мојот. Мада сега ги размислам, не е тоа мојот начин на живот. Ја претерувам многу работи, што најверојатно е у ствари добро. Така да, правете тоа што мислите дека треба се прави. Неделен совет за среќа. Дружете се и комуницирајте со другите што е можно повеќе. Среќните луѓе имаат квалитетни односи. Мора да работите на подобрување на пријателството, но и на создавање нови пријателства. Ке ни ја поздравиш твојата сопруга Елена со еден подарок, еве вака. За сопруга да подарок? За домот. Од нашите пријатели чешки Кристал Прециоса за чување на позитивна енергија. Ова е за против подводни води, подземни води и така дали. Можеме да го покажеме, нели, на публиката. Покажи го тоа, пошто јас... Ова е вистински чешки кристал за домот на Цветковски. Антички чести го имаат ова правено изработување. Ти благодарам многу. Кора, ти благодарам од срце за тоа што ме смееш цело време овде. Ако не друго, ако не можам да платам, барем ги да смеам. Одличен си во тоа што го правиш, проложи по надјаму, јас ти благодарам што одвој време да не бидеш гостин. Ти благодарам што беше со нас во ова патување на Скара. Бога ми патување. Кое што уште не е завршено за наша среќа. Има да уживаме цел ден овде, недела сме. Да. И ке ни го спакува тоа за дома другото што нема. Мада мислам дека тешко дека ќе остане. Уште не чека, да. Да, да, да. Ти благодарам што ме покани. Прекрасно и убаво се забавляме овдека. Задоволство е секогаш ако вако организираш и други емисии, сестро. Еднаш неделно можеш да ме викаш комотно. Така. Ќе ги поздравиме нашите пријатели из Скара Бар за одлична техничка поддршка за околу снимањето на живо за стил. Ние се гледаме точно за 7 дена, ова беше легендата. Легенда. Многу млад за легенда, ама окей, може да се каже и така, да. Одлично, нека биде така. Благодарим тебе уште еднаш.